Коледе. Зошто Македонците еден ден пред Бадник го одбележуваат Коледе? Зошто секоја македонска куќа пали оган во дворот? Зошто се вика со цела сила до небото: „Коледе, коледе, о!“ Зошто не треба да се пее и игра? Зошто се останува до огнот цела ноќ? Зошто се пости? Зошто Коледе не е запишан како некој празник во православниот календар? Зошто се спротиставуваат некои свештеници да не се пали оган? Што значи Коледе? Евангелие според Матеј. Господов ангел му се јави на Јосиф насон и му рече: „Стани, земи го детето и мајка му, бегај во Египет и остани таму додека не ти се јавам, зошто Ирод ќе го побара детето за да го погуби.“ И тој стана, ги зеде ноќе детето и мајка му и замина за Египет. Таму беше сѐ до Иродовата смрт, за да се исполни реченото од Господ преку пророкот кој вели: „Од Египет го повикав својот син.“ Тогаш Ирод, кога виде дека е измемен од мудреците, се разгневи многу, па нареди и ги закла во Витлеем и во целата негова околина сите машки деца од 2 години и помали, според времето што точно го дозна од мудреците. Така се исполни реченото од пророкот Јеремија, кој рече: „Пискотници се слушаат во Рама, лелек и голема тага. Рахела ги отплакува своите деца и не сака да се утеши зошто ги нема веќе.“ Познато ни е дека во старо време мртвите тела ги кремирале, односно ги палеле телата на оган. Моја претпоставка е дека многу македонски семејства живееле во Јудеја околу Витлеем и нивните деца биле колени по наредба на Ирод. Па родителите ги кремирале и ги запалиле нивните тела пред дворовите и цела ноќ тажеле, плачеле и викале: „Коледе, колеле, о!“ И останале покрај огнот цела ноќ. Зборот Коледе има македонско значење. И тоа коле од среден род, на пример, војникот коле дете. Додека додавката де и ле до ден денес останала во кавадаречкиот и битолскиот дијалект и изговор. Додека пак оо, после коледе, колеле, е тажниот извик. Зошто се пости и што е постот? Постот не е замена на мрсната храна со растителна. Еве, на пример, кога некој наш близок е мртов, нас нити ни е дојдено да јадеме, нити ни е дојдено да пиеме, нити ни е дојдено да играме и да пееме. Така и на Коледе се седи покрај огнот и се вика исто како и родителите на убиените деца: „Коледе, колеле, о!“ Во времето на Ирод, свештениците не го признавале и не верувале во доаѓањето на Богочовекот Исус Христос. Исто така и не го означиле уште во тоа време големото крвопролевање за празник и спомен во верскиот календар. Родителите и нивните поколенија секоја година правеле обред со палење на оган пред дворовите за големиот колеж, по заповед на привремениот земен крал Ирод.